Дали администрацијата е превработена и неефикасна или неефикасна поради несоодветен кадар? Оваа дилема, која е актуелна со години, одговор нема поради безброј причини. Сепак, за Слободна Европа, на ова прашање одговора Горан Минчев, министерот за јавна администрација. Тоа е малку контрадикторна позиција. Например, вие имате институции во државата, каде што бројот на вработени е преголем, но сепак, може би 30 до 40% вистински ги исполнуваат своите работни задачи. Тоа е пред се резултат на досегашното партиско вработување, не велам од минатата влада, велам во изминатите 30 години. Минче смета дека како општество сме созреани да направиме стабилен систем и мора да почнеме од некаде. Например, Агенцијата за администрација, која што е задолжена да продуцира и да биде практично двигател на знаењето на вработените во јавниот сектор или во јавната администрација, се соочува со еден непобитен факт дека тестовите кои што треба да го гарантираат знаењето на идните вработени во јавната администрација ги има на Facebook. Во целиот неред Минчев издвојува неколку куриозитети. Нелогично е да имаме да кажеме инспекторати или пак некои институции кои што имаат од 10 до 15 вработени, а имаат управни одбори од 7 членови кои што патем взимаат некаде меѓу 2 и 2.500 евра или пак прават годишен трошок во буџетот од околу 250.000 евра, а имаат седница еднаш во годината. Вакви абсурди во државата има многу, поради што пари течат на сите страни, но во џебовите на партиски кадри. Станува збор за милиони евра кои граѓаните не можат да ги видат никако, а партиите тоа вешто го кријат. Ке се промени ли нешто со новата влада, останува да се види.